За жал, во Рачиново имаше напад на градоначалникот, инаку градоначалникот не е погоден, само двете лица се погодени, за среќа се живи, немаат посериозни последици, инаку би сакал да ги демантирам некои натписи кои ги читав синоќа, дека имаме уапсено лица поврзано со таа пресметка. Тие лица што се уапсени, тоест тоа лице, не е поврзано со пукањето во Рачиново. Значи, напаѓачите сѐ уште се на слобода во превод? Напаѓачите сѐ уште се на слобода. Имаме таму осомничени лица, имаме подигнат одредени докази, но сепак за јавноста сакам да знаат, јас сум таков човек, транспарентен и секогаш и порано дури сум бил дел од кабинетот на Спасовски, сме се трудели да бидеме секогаш транспарентни и објективни, да не правиме сензација во медиумите, кои некои структури пробаа синоќа да направат во медиумите дека имаме уапсени лица поврзани со убиството. Значи, уште еднаш повторувам, уапсени лица со пукањето и обидот за убиство во Арачиново сѐ уште немаме.